Глобалната официјална бројка на инфицирани со COVID-19 надмина 40 милиони, но многумина експерти велат дека вистинската бројка е многу поголема. Делови од Соединетите држави и земјите во Европа се којдневно соопштуваат рекордни бројки, па се применуваат дополнителни превентивни мерки и рестрикции. За сега се избегнува целосно затворање какво што беше применувано пролетва годинава. Dobbiamo agire mettendo in campo tutte le misure necessarie a scongiurare un nuovo lockdown generalizzato. Il paese non può permettersi una nuova battuta d'arresto che finirebbe per compromettere severamente l'intero tessuto economico. Светската здравствена организација соопшти дека моментално во Европа има над 1000 смртни случаи дневно од COVID-19, но оти тоа е помала бројка во однос на пролетта, ако се споредува бројот на инфицирани со бројот на смртни случаи. Представникот на Организацијата за Европа, Ханс Клуге, истакна дека сегашната помала стапка на смртност, иако бројот на инфицирани е многу поголем, се должи на тоа што вирусот сега повеќе се шири и меѓу младите, кои поминуваат со лесни или средно тешки симптоми. Една обемна студија покажа дека лекот Ремдесивир не влијае значително врз намалувањето на смртноста од COVID-19. Следењето на 11.000 пациенти кои имале тешки симптоми и се лекувале во болница покажало дека употребата на ремдесивирот не спасило многу животи. Британска студија пак ги истражувала причините за тоа зошто некои пациенти имаат долгорочни последици од коронавирусот. Некои оздравуваат за 2 до 3 недели, а некои имаат последици и со месеци. Причините се поделени во 4 категории. Последици од иницијалната инфекција, од инвазивниот третман, од оштетување на некои органи и оние кои на почетокот не биле сериозно болни, но потоа им се влошила состојбата. Меѓународниот монетарен фонд предупреди на големите штети од светската рецесија која е последица на коронавирусот. Growth is expected to fall to minus 4.4% this year. And over the next 5 years, the crisis could cost an estimated 28 trillion in output losses. Георгиева апелира до државите да соработуваат, вклучувајќи и во врска со вакцина против COVID-19, како и да инвестираат во инфраструктурата, особено во зелени проекти и дигитализација, и да се креираат нови работни места. Руските власти одобрија и втора вакцина против COVID-19, иако клиничките тестови не се завршени. Тоа деновиве го објави рускиот председател Владимир Путин. Во август беше одобрена првата руска вакцина, но и за неа не е завршена третата фаза од тестирањата. Досега ни една од потенцијалните вакцини во светот ја нема завршено третата и последна фаза од тестирањата, која подразбира проверка кај десетици илјади доброволци, за да биде утврдена ефикасноста и безбедноста, пред да биде одобрена за употреба.